Брегалница ремизираше со Шкендија во рамките на 28-то коло од Првата македонска фудбалска лига. Останатите резултати се: Реновија Академија Пандев 0:1, Скопје Тиквеш 1:2, Македонија Ѓорче Петров Работнички 1:0, Пелистер Шкупи 0:1, Борец Струга 2:0. Табелата од ова 28-мо коло изгледа вака. На чело на табелата е Шкупи со 68 бодови. Го следат Академија Пандев со 55 и Шкендија со 53 бодови. Четвртото место е за Македонија Ѓорче Петров со 53. Петта е Брегалница со 39 бодови. Ренова е зад неа со 38. Седми е Работнички со 37, а со бод помалку осма е Струга со 36. На деветото место е Тиквеш со 27, десети е Скопје со 26 и 11-то и 12-то место се Велешки Борец со 18 бодови и Битолски Пелистер со 10.